Јас сум израсната во семејно насилство. Мучав на свеќа, немав ни струја, ни вода. Мајка ми переше во река. Имав повеќе услови да седам во интернат, отколку за разлика од дома, бидејќи во Крива Паланка животот ми беше, можам да кажам, пеколен. Здраво, јас сум Мерија Киевска, имам 24 години, веќе сум трикратен светски шампион во бодибилдинг и фитнес. Секој пат се мотивирам само од себе, бидејќи знам дека сум борец, во споредба со тоа што го имам поминато, знам дека ова за мене не предизвикува толку голема мака. Да не беше моето минато тешко, нема да сум тоа што сум сега, сигурно. Можеби сосема некој друг пат ќе водев, нешто поедноставно. Од сите победници, од сите категории, веќе да земаш апсолутна, буквално да ги победиш сите категории, тоа е апсолутна титула. Од 102 држави такмичари, ние што сме од Македонија, можам да кажам дека една точка на карта, успеавме многу да земеме и јас сум горда. Кога ќе ја слушнам химната, тогаш емоциите се на најјако ниво пуштени. Да верува во себе, бидејќи ако има сон и ако ја знае целта, дека може да успее. Мене од секој пат нешто од внатре ми кажува дека ќе успеам, дека сѐ ќе биде, само треба трпение и време. Ден денеска се жртвува за мене, дава сѐ од себе, за да успеам јас, во спротивно на тоа ја правам среќна неа. Здравје за понатака, за да влезам во професионалци, од професионалци веќе да отидам да се појавам и на Мистер Олимпија, но сепак пред тоа би основала најпрвин фамилија, па потоа би продолжила Мистер Олимпија. Мојата порака до младите е да бидат мотивирани, само треба дисциплината да им е на прво место. И еве, јас ако можам тука нешто да помогнам, да ги мотивирам, секогаш сум тука, достапна. До институциите сакам да се обратам. Се надевам дека и после мене ќе има уште многу повеќе млади, конкуренција и такмичари што ќе се појават на овие големи сцени, но мала мотивација, мала поддршка како категоризирање на спортот, што ќе придонесува и спортска пензија, стипендија, некоја поддршка за младите, за да бидат мотивирани да продолжат понатака, да имаат поддршка, да се презентираат на тие големи сцени.